Јас сум професор доктор Васко Илиев, специјалист гинеколог акушер и субспецијалист по урогинекологија и гинеколошка хирургија. Ке историскам прилика денеска малку да ве запознавам со некои најчести заболувања и пореметувања кои се јавуваат во овие области. Женската популација во текот на својот живот во различни периоди доживува кулминација на најчести заболувања и пореметувања во нејзината функција. Урогинекологијата е на широка област која што опфаќа две главни теми, пореметувања кои се настануваат во областа на статиката на гениталните органи. Гениталните органи, кај жената после репродукцијата доживуваат инволутивен процес, кој што посебно се потенцира во перименопаузата, односно во постменопаузата, што значи дека намалувањето на хормонската активност, како и претходните породувања и други интервенции, евентуално ако постојат, доведуваат до ослабување на позицијата на женските генитални органи и често пати тоа е пропратено со пореметување на позицијата, коректната позиција на мошниот меур, но и на дебелото црево. Значи, овие три системи, уринарниот, гениталниот и завршниот од дигестивниот систем, се наоѓаат во интимен контакт и кога трпат такви пореметувања, многу често, најчесто заеднички интерферираат. Кои се две големи групи на пореметувања? Прво би зборил малку за проблеми кои се настануваат во однос на спуштање или испаѓање на делови од гениталните органи. Значи, може да дојде до различни степенувања на испаѓање на гениталните органи, кое што пореметувањето е во повеќе смисли консеквентно за функцијата и на околните органи, значи на бешиката и на дебелото црево. Затоа многу често и тие се повлечени заедно со гениталните органи и допринесуваат до пореметување на глобалната статика на завршниот дел на малата калица кај женската популација. Кои се етиолошки фактори? Па нема прецизен етиолошки фактор, значи намалување на естрогената секреција во пери и постменопаузален период, тешки раѓања или раѓање на покрупни деца, физичка работа, конституционална слабост на сврзно ткиво, еластично ткиво, значи еластинот во текот на животот доживува перманентни промени со развојот на, односно со падот на хормонската активност и така натака. Што е важно? Значи пациентот, односно популацијата која има било каков степен на вакви пореметувања доживува делагодност од смисол на пореметено движење, потешкоти при работа, болки во половината и во долниот завршен дел на карлицата и доколку се работи за повисок степен на испаѓање, значи кога се наоѓаат органите надвор, доаѓа до пореметување на нивната исхрана, до стварање на рана, на дескамација на зона, која што може да предизвика дури некогаш и помали или поголеми крварења. Тоа исто има реперкусија врз нормалниот полов живот на жената и исто така допринесува и до развој на чести инфекции кои што се репетирани и кои што неретко ги зафаќаат и уринарниот систем. Испитувањата во тој поглед се вршат со еден класичен гинеколошки преглед, гинеколошки преглед кој што ги потенцира поедините елементи на спадот, така наречен преглед за статиката на гениталните органи и мошниот меур, и врз основа на тоа се донесува заклучок за реализација на тераписки пристап. Терапискиот пристап во глобала може да го поделиме на конзервативен и оперативен. Конзервативниот е наменет за случаи каде што е контраиндицирана и оперативна интервенција и се состои во препорака на различни вежби кои што го јачаат карличното дно, потоа во поставување на едни песари, прстени од различен материјал кои што допринесуваат за одржување на како тако интравагинална позиција на утерусот, на матката, додека оперативниот е на широка лепеза на различни интервенции, предоминантно вагинален пристап, каде што се изузетно коректно прави и комплетно резолуција на статиката на гениталните органи. Било да се состои во корекција на позиција на мочниот меур, на предниот зид на вагината, на утерусот, на задниот зид, на ректумот, или се работи пак за тотално вадење на утерусот и корекција на вагиналните зидови. Тоа може и да биде и абдоминален пристап, кој што зависи од возраста на пациентката, каде што може да биде една суспензиона метода која што ги позиционира на органите генитални на место кај што треба да бидат. Втор дел голем во урогинекологијата опфаќа така наречено пореметување на континенцијата. Сега малку би рекол 2-3 збора што значи континенција, значи одржување
на нормална микција во текот на животот. Значи, ние се раѓаме без сознание за одржување на микција. Значи, бебињата кога се родат, отприлика во текот на првата година, почнуваат да сознаваат дека треба да испразнат бешиката и да го тоа најават. Тоа значи во превод дека наоѓа до созревање на микционите центри, распоредени во долж кришмината мождина, како и во големиот мозок. Тие се во два смера, сензибилитет и моторен, и во двата смера се пренесуваат информации како би се дошло до празнење на мошниот меур, кој што е резервоар, кој што колектира мокрачата, на адекватни места кои што се хигиенски и социјално прифатливи. Настанувањето на проблемите од аспект на недоволно задржување на мокрачата или така наречената инконтиненција има па две подгрупи. Едната е тогаш кога пациентот, односно жената, доаѓа до неволно истекување на мокрача на урината, кога ќе се накашла, насмее, кога ќе поигра, побрза, поскали кога се качува или дури кога има сексуални односи. И втората е тогаш кога добива незапирлив нагон да го испразни мочниот меур. Нагон кој што не може да го одложи и кој што хитно треба да оди тоалет и дури често пати не стига до тоалетот, нели, доаѓа до истекување на мокрача и многу непријатна на состојба. В истиот период од прилика се јавува, мада тука нема норма кога е најчеста појавата на ваквите пореметувања. Првата проблем во однос на инконтиненција, така наречена стрес инконтиненција, се работи за дефект во континентноста, во механизмот на затварањето на мочниот меур и се јавува и кај помлади особи, додека втората, која што се вика ургентна инконтиненција, која што е комбинација на сите тие нервни импулси кои што некоординирано доаѓаат до мускулатурата на мочниот меур, е почеста во период на перименопаузата и постменопауза. Има една трета група на така наречена микста, мешана инконтиненција, кога жената ги манифестира и двата проблема во исто време. Диагностиката е релативно лесна и софистицирана во однос на тоа што се прават неколку класичен гинеколошки преглед заедно со еден тест кој што се провоцира да се види начинот на кој што доаѓа до истекување на мокрачата на урината, а исто така во диагностиката пак на ургентната инконтиненција е изуzetно важна и анамнестичкиот податок кој што ќе го даде самата пациентка. Постојат и уридамски тестови, тоа се софистицирани методи за евалуација кои што денеска ги применуваме и кои што треба да бидат применувани стално пред да се постои дефинитивната диагноза, особено кај овој втор тип, кај ургентната инконтиненција, за да се имат параметри за реализација, односно за терапија. Терапискиот пристап денеска е изуzetно модерен, нов и така наречен од групата на минимално инвазивна хируршки пристап, доаѓа до група на интервенции каде што со апликација на мали инкорпоративни проипропиленски траки се обезбедува континенција на пациентки со стрес инконтиненција на урината. Интервенцијата е изуzetно лесна, поминува ден во болница или два највеќе, се изведува некојаш и со локална анестезија и резултатите се изуzetно добри, над 95% успешност, така да во светот е ова интервенција прифатена како голд стандард, значи златен стандард за решавање на овој проблем. Вториот проблем на ургентна инконтиненција, која што настанува, пак се третира со медикаментозна терапија. Денеска имаме цела палета на медикаментозна терапија, која што е од аспект на делување на мускарински ефекти, но и на алфа рецептори. Сега имаме нови препарати, така да речем комбинација на тие препарати доста успешно ги контролира тие. Мешаната инконтиненција се прави нормално, пошто е мешана, треба да бидат применети двата тераписки метода и кај неја се доживуваме, односно добиваме добри резултати. Сето ова што го зборувам е резултат на 30 и повеќе годишно искуство и развој кој што во струката, односно во областа која што ја третираме овдека на нашиот оддел, на нашето одделение во нашата амбуланта и можам да кажам дека резултатите се компарабилни дури и на светско, односно на нивоа каде што биле и упоредување. Ви благодарам на вниманието.